Тече вакцинацијата против ковид-19 во Куманово. Според податоците од Здравствениот дом, досега се имунизирани над 300 дози за четврта вакцина. Вообичаено интерес има кај повозрасните, но и кај помладите за третата доза, најчесто за патувања во странство. Интерес за вакцинацијата има. Најчесто моментално доаѓаат повозрасна група на луѓе над 60 години за трета бустер доза. И оние кои што се вакцинирале со трета доза доаѓаат и за четврта доза. Пред се да се заштитат самите себе си, а и другите во околината да ги заштитат. Најчесто се оние со хронични заболувања, лица над 60 години, но и претежно и младите доаѓаат. Претежно младите се заинтересирани, нели, за документите за странство, се вакцинираат, затоа што сега му бараат минимум 6 месеци претходно да си вакциниран, за да можеш да влезеш во државата. Тоа е за во Америка, за Австралија, но и мерките се заоструваат моментално и во Европа. Вакцинацијата се спроведува со вакцините Pfizer и Moderna. Препорачаното растојание меѓу трета и четврта доза е најмалку 4 месеци. Здравствените работници апелираат на масовна вакцинација. Како секој здравствен персонал, апелираме да се вакцинираат луѓето помасовно, заради тоа што вакцината не не штити од тоа да се разболиме, но не штити од компликациите што ги предизвикува SARS-CoV-19 и тие компликациите се многу почести и посериозни кај лица кои што се со хронични заболувања, лица со зголемена телесна тежина, кај бремени жени, кај лица со намален имунитет и со таа цел работиме секој ден од 7 часот наутро до 7 часот навечер, за да им излеземе на сите во пресрет. Од почетокот на вакцинацијата во Куманово се имунизирани над 113.000 дози вакцини против ковид-19.